фискалната стратегија 26-30, преку подобрување на наплатата на приходите, рационализација и ефективност на буџетските расходи, како и стратешко планирање на капиталните инвестиции за навремено реализирање на проектите. Овие мерки вклучуваат формализација на неформалната економија, дигитализација на процесите, јасни критериуми и индикатори за мониторинг на јавните средства. Сите процеси со цел создавање праведен, транспарентен и ефикасен даночен систем. Во таа насока, институциите ќе ги зајакнат своите капацитети, ќе воведат нови технологии за автоматизирана наплата и ќе спроведат даночна контрола на поефикасен начин преку е-фактура. Приходите се заснова на очекуваниот раст на бруто домашниот производ, поволните движења на клучните макроекономски индикатори, растот на приватната и јавната потрошувачка, порастот на номиналните плати, зголемената вработеност. 52,6 милиарди денари, што е за околу 3 милиарди денари повеќе од 2025 година. Со средствата се опфатени сите стекнати права согласно законската регулатива, веќе склучените колективни договори, како и новите вработувања кои ќе се реализираат преку мобилност и превземање вработени од други институции во јавниот сектор и дополнителниот пораст за 2026 според законските решенија. Обезбедени се средства за исплата на надоместоци за социјална заштита на најранливите.